различностите кај нас треба да се навикнеме да ги користиме како културно наследство, како наследство на нашиот, на кој што живееле нашите предци. Се надевам дека помладите генерации тоа ќе го сватат како обврска, исто како што е во Штип сме, како што ги наследувате голема, ги наследуваат генерациите големата црква Свети Никола, ја наследуваат Кадијанината џамија или овој камениот мост што го направи Хусем Един Паша. Сето тоа е наследство на различности кои доаѓаат од минатото. Многу лесно е да разговараш за идеолошки форми, да ги прокламираш како единство, а не знаеш да ги живееш. Полнотијата на животот, било верски, било културен, па и економски, зависи од индивидуалецот, како тоа го восприема и како тоа заедницата го прифаќа. Затоа, кога зборуваме за правата на човекот и на граѓанинот, тргнуваме од индивидуалните права, како микрокосмос. Од индивидуалните права кои ги заштитуваме на секој, а во нив легуваат и верските, и националните, и културните разлики, тогаш во заедницата се учиме, поштувајќи го поединецот, да ги почитуваме и разликите помеѓу заедниците. А ако се тргне од спортивната страна, да се примат заедниците со сите предрасуди и прифатени или предрасуди за правила, вредностни, негативности, тогаш ние имаме одредница кон колективитетот, а не кон поединецот. Поединецот пред се е човек, па подосна културно обштествено битие. Ако така ги тргнеме и државата се грижи за заштита на индивидуалните права, тогаш колективните права са последица на прифаќањето на нашата разлика. Некој е машко, се родил како машко, друго е жена, во степенот на развиток бил дете. Сето тоа се различности кои треба да се почитуваат. Проблемот во нашава држава е што ги изместивме вредностите за почеток на квалификација на поединецот од колективитетот. Значи, имаме предрасуда дека некој поединец член на тој колективитет е таков. И му даваме карактеристики 60, 70, 80%. Го облажуваме тоа со неговата убава фаца, убавото зборење и така натаму и велиме, ама тој баш не е таков. Пред се, прифакјајќи ги вредностите на колективитетот. Излезот или европскиот пат на сите балкански народи е правата на поединецо заедно со сето оно што си го носи, нели? Подосна надградување на колективот, семејството е основна клетка на обшеството, нели? Ама во семејството имаш 3, 4, 5, 6 члена кои се единки. Нема колективитет без единки. Ние да не заборавиме дека исто ја боли една мајка кога, не дај Боже, несреќа на незиното дете, без разлика на верска национална припадност, нели? На кој глас и на која боја се солзите? И кога се во љубов, и кога се во тага. Тие ги изнесуваат чувството на поединецот. Ако така почнеме да си ги врнуваме, во правниот смисло државата мора да изгради систем на почитување на основните човекови права. И готово.